Dobro dojdovte vo proces. Аукција за собирање на средства за деца чии родители се поранешни корисници на дрога или сексуални работници. Зошто се организира? Која е целта? Овие деца низ призмата на нивниот педагог и психолог. Добре дојде за Елеонора Чичевска, педагог, и Деспина Стојановска од Центарот за рехабилитација и ресоцијализација на лица кои користеле дрога при ХОПС. Добар ден. Ајде вака на почеток, кој доаѓа све во центарот? Нели еве кај вас конкретно поранешни корисници на дрога доаѓаат и нивните деца, претпоставувам вие ги лоцирате децата и ги лоцирате проблемите. Како е организирано сето тоа? Како еден увод? Така, Центарот за рехабилитација и ресоцијализација на лица кои користеле дрога работи во рамките на ХОПС, на Сдружение на граѓани, која се бави со оваа проблематика. И, како да кажам, е заштитен центар, токму поради тоа што целната група со која ние се среќаваме има посебни, да речам, потреби, кои услуги кои ние ги нудиме тука, меѓутоа и ги штитиме, бидејќи често се соочуваат со дискриминација и со различен третман од страна на општеството. Во нашиот центар нудиме повеќе услуги, повеќе различни стручни профили. Па така, во овој центар, покрај тоа што доаѓаат лицата кои користеле дрога, односно сега се или на некаков третман или се абстиненти, покрај нив доаѓаат и нивните деца, доаѓаат нивните семејства, родители, сопружници, партнери. Значи, целиот контекст во кој тие живеат, ние гледаме да го опфатиме, за да може да имаме што повеќе успешни приказни и сигурни успеси, кои понатаму нема нели да ги вратат во патот повторно на користењето на дрога. А верувам дека има успешни приказни. Абсолютно. Сакам на почеток само да ми кажете како се роди идејата за аукцијата, па потоа ќе поминеме на тоа што вие работите со тие деца и на кој начин. Оваа идеја ние топло ја прифативме, оваа иницијатива за еден ваков настан, аукција, поготово затоа што сме сензитивни во однос на дечињата кои го посетуваат нашиот центар. Идејата е да гласно проговориме дека на овие дечиња им треба нешто повеќе, не дека се тие поразлични од останатите деца, туку може би живеат во средина каде не може да ги искусат сите удобности или сите детски работи кои останатите деца ги искусуваат. Па токму поради тоа одлучивме да на ваков начин прибереме што повеќе средства и да им овозможиме, како што кажав, нови искуства кои ќе ги паметат цел живот. Дали ќе бидат тоа организирање на настани за дечињата, носење на настани, театар, кино, зоолошка, може би за прв пат во животот и ќе успееме да ги однесеме на летен одмор, тоа ќе видиме, зависи од средствата колку ќе бидат собрани, но велам, средствата ќе бидат наменети за нив, за нивни напредок, за радост, нивна радост. Чичевска, со какви проблеми се соочуваат овие деца? Па, доколку ми дозволите, јас... Повелете. Ово прашање би го разгледувала од два аспекти. Доколку разговараме за развојните потреби и можности, не можам да кажам дека овие деца се соочуваат со специфичен или карактеристичен проблем. Значи, овие деца ги имат истите проблеми кои што се соочува и секоје дете на денешницава. Најчесто... Да, вие се обидувате да им олесните и на родителите, и на нив да им го олесните патот. Така. Некако современото општество донесе едно тако брзо темпо на живење, каде што родителите не се толку во можност да им посветат внимание на децата, работат, гледат да направат нешто во животот за себе и за нивните деца. Токму таа причина децата најмногу го користат центарот за извршување на училишните обврски, за да им помогнеме за да успешно го завршат целото нивно образование. Исто така, имаме и рекреативен дел, каде што децата не доаѓаат само да учат, туку и се насочуваат кон изработка на креативни дела, изработки на разни материјали, каде што гледаме заедно со Деспина
да се насочиме и кон развој на логичкото мислење, развој на креативност, така и децата и слично. Значи, во однос на развојните проблеми, овие дечиња не се соочуваат со никаков специфичен или карактеристичен проблем. Меѓутоа, дел од овие деца доживуваат стигма и дискриминација од самата околина заради тоа што нивните родители или нивниот родител е корисник или поранешен корисник на друга или сексуален работник. Токму овој момент може подоцна во животот да им представува бариера за поголема и поуспешна социјална инклузија во општеството. Затоа ние се настојуваме сето тоа да го да намалиме таа стигма и дискриминација, односно да возможиме подеднаков третман за сите наши клиенти или корисници на нашите услуги во рамките на општеството. Сакаат ли децата да доаѓаат таму? Дечињата се пресрекни кога доаѓаат тука затоа што се чувствуваат потполно прифатени од наша страна. Ја чувствуваат љубовта, вниманието кое што го дава целокупниот тим во центарот. И особено овие моменти, како што кажа Деспина, организирањето на настани, некако од излегувањето од центар, односење на такви манифестации за нив представува огромно задоволство. Се дружат. Така. Имаат можност за креативна работа. Која е улогата на психологот? Вие работите со нивните родители, но предпоставувам ги лоцирате проблемите доколку се јават и проблеми кај децата или во меѓусебната така комуникација. Како работите со нив и како ги лоцирате проблемите? Зависноста е болест. Така и се третира кај нас, така и се лекува. Си постојат психијатри, терапии, центри кои ја лекуваат зависноста. Меѓутоа, во целиот тој процес на лекување не може да се исклучи и психологот, односно психотерапевт, кој длабински ќе работи на разрешување на некои можеби внатрешни конфликти, на некои потиснати негативни доживувања, емоции, трауми од минатото и со самото тоа ќе придонесе кон нивно надминување, разрешување и чекорење по еден успешен пат. Улогата на психологот можам да кажам дека е повеќе кратна. Верувам дека не е лесна. Па не е лесна. Не е лесна. Еве јас од моето искуство ќе кажам за тоа што резултатот не е веднаш видлив. Так. Треба психологот или стручното лице која работи со оваа проблематика да има баш добро трпение за да дочека да поминат година, може би две. Некога што е многу побрзо, меѓутоа најчесто од прилика за две години можеме да речеме добро е, сега сме стабилни, сега е добра работата, зависникот преминал во една друга фаза во животот, од, да речеме, губитничко сценарио, влегува во некоја победничко сценарио, кое му овозможува многу други успеси на други полиња во животот. Кога велам на повеќе нивоа работи психолога, тогаш мислам токму и на дечињата на лицата кои биле корисници на дрога. Овде заедно со Елеонора, во соработка со педагогот, имаме да речам деца или клиенти или семејства кои ги водиме паралелно и гледаме да сето она што зависноста сама по себе како болест, повторно ќе кажам, во семејството го дестабилизира или го прави дисфункционално семејство на било кој начин, да ние помогнеме како стручни екипи и стручен тим тоа да се да нема значени влијанија врз детето и да нема последици врз развојот на детето. Исто така, јас сум убедена во тоа дека ниту еден зависник сам не може да излезе од таа приказна, бидејќи сам не ни влегол во зависноста. Туку се третира целото семејство, се третираат најчесто родителите, но и брачните партнери. И го бараме клучот онаму каде што навистина се наоѓа, а не онаму каде што ние само гледаме и ни е јасно дека, јасно ни е дека некој тешко може да излезе од зависноста, меѓутоа не е тоа вистинското решение. Решението е во оние, затоа велам, длабински, потиснати, негативни или травматски доживувања од детството. И тука ни се родителите клучни во работата. Има и многу други аспекти, но веројатно ќе отиде цела емисија. Како е таа соработка меѓу вас, меѓу психологот и педагогот? Вие ги лоцирате децата, па работите со нив, ги препраќате кај педагогот, соработувате меѓу себе, како еве практично, како изгледа еден ден? Еден ден
секој ден е различен, но соработката, еве конкретно за соработката, ако јас при работа со родителите забележам дека има потреба детето да посетува педагог, тогаш го препраќам и кај Леонора и потоа нели таа си работи во рамки на нејзината стручна работа. Често се случува да таа препрати дете кај мене, односно да ги препрати родителите, па велам, не го донесовте вие детето на психолог, туку детето ве донесе вас на психолог, нели, па продолжувам да работам со родителите. Не можам да кажам како е тоа причинско-последично поврзано, туку е циркулира постојано и ние некако се надополнуваме во и функционира одлично, колку што јас да, знам. Да. Да, доколку се појави кај детето симптом, се разбира од психосоматска природа, во тој случај Елеонора го препраќа кај мене, па работиме малку со детето, малку со семејството, малку повеќе со семејството, или доколку има проблем или потешкотија при образовниот процес, тогаш Елеонора си го води тој дел од развојот. Јас морам да нагласам дека услугите во центарот кај вас се потполно бесплатни и за родителите и за децата, така? Токму така, да, сите услуги се бесплатни и затоа велам колку повеќе средства има за да обстане оваа програма, толку подобро за лицата кои ги користат нашите услуги. Кога би требале да платат, не сум сигурна дека ќе можат да си дозволат да целиот овој третман го добијат. Како се снаоѓаат улогата на родители овие луѓе? Со какви приказни се среќавате? Ние, секој од нас имаме многу улоги во животот кои ги играме, како например родител, професионалец, син, керка и така натаму. И не е нужно поврзано дека ако во една улога сум повеќе успешен, дека и во другата треба исто да бидам успешен. Или, ако некаде не ме бива доволно, дека нема да ме бива на сите други полиња. Јас познавам и работам со нив. Тоа се фантастични родители, тоа се, еве, можам да издвојам самохран татко кој се грижи за две малолетни деца и е прекрасен родител. Јас би го издвоила и би го квалификувала како многу подобар и попосветен родител од многу други родители кои воопшто немаат никаков контакт со дрога. Се грижи за своите деца, ги носи на училиште, ги носи на настани, ги носи на курсеви, ги носи на кошарка, работи со нив домашни задачи, ги носи на родендани, ги социализира со други другарчиња. И велам сето тоа тој успева да го направи, да го постигне и не сум го слушнала да се пожали до сега дека му е тоа тешко. Едноставно ужива во улогата на родител и е навистина добар во тоа, а потврда добиваме од неговите деца кои се успешни на повеќе полиња. Само треба тоа средината да го забележи? Треба да го забележи средината. Јас би рекла, ако не умее средината да го забележи, дека е позитивно, тогаш нека не придонесува за да тоа се сруши. Кога овој човек се бори со толку стигма околу себе и ги издигнува децата да бидат добри личности, многу подобри за себе, отколку што бил тој самиот за себе, тогаш треба да му дадаме поддршка, а никако да го влечеме надоле. И тоа е за секоја пофалба. Да, вие спомнавте, го спомнавме делот околу дискриминација во училиштата, во околината. Предпоставувам дека овие деца се среќаваат со овој проблем во средината каде што растат, во училиштата. Како го доживуваат сето тоа? Како се одразува на нив? Не би можело да генерализираме дека сите деца се соочуваат со овој проблем. Меѓутоа, дел од децата, да, се соочуваат со проблемот на стигма и дискриминација од рамките на самата околина, врсниците. И состојбата на, да не ми избега мислата, и како ја доживуваат состојбата на нивните родители? Тој дел за вас. Имавме конкретен случај каде што дете, кое што поради причина, односно оцелување од едно место на живење во друго, подлог временски период отсутствуваше од наставата. Пробавме да повторно го вклучиме истото дете во воспитно-образовен процес, меѓутоа најдовме на пречка од страна на училиштето, каде што првично беше долгото отсутство, тоест наведува дека долгото отсутство на детето не може представува причина зашто тие не може да го вклучат повторно во воспитно-образовниот процес. Меѓутоа со наша иницијатива, со наша помош,
Ние успеавме да го вратиме тоа дете во истото тоа училиште, меѓутоа подоцна дознавме дека причината, вистинската причина зошто детето не сака да биде вратено во училиште е токму поради тоа што самото училиште имаше сознание дека неговите родители се корисници на дрога. Самиот закон кажува дека сите деца треба да бидат вклучени во воспитно-образовен процес. По тоа сите подразбират без мислам да нема никаков основ на дискриминација за да не може детето да биде вклучено во училиште. Ние гледаме на најразличен начин да прифатат состојбата во која што се наоѓаат нивните родители и да сватат дека не е толку негативно или дека не е толку страшно доколку родителот е корисник на дрога или слично. Како децата ја доживуваат целата таа состојба околу нивните родители, средината, реакциите на средината? Многу ретко децата знаат или, точно што се случува. Или може би не се свесни што се случува, во зависност од возраст. Знаете, децата не можеме да ги прелажаме. Тие имаат едно сетило, би рекла повеќе од нас, и ги следат ситуациите, ги следат промените и случувањата, но ретко каде отворено се зборува за проблемот, за болеста, за зависноста, најчесто се држи во тајност. А децата знаат дека мама или тато или двајцата се поразлични од останатите мама и тато, имаат други барања, други потреби поразлични од останатите и ретко кој е храбар да зборува отворено пред децата. Но со тоа им правиме уште поголем проблем на самите деца. Тие знаат дека нешто се случува, не знаат што, па оставаме да сами ја кројат нивната фантазија, која што може би ќе ја скројат погрешно. Многу разговараме со родителите. Кажувањето не е седни сина да нешто јас ти кажам сега, туку е процес, цел процес, каде се подготвува и детето, и родителите, и може би целото пошироко семејство. И тоа е се со цел да му се олесни на детето, да му се разјаснат работите и да може свесно да го насочат на неговите детски активности, на детски обврски задолжения кои ги има, наместо да се бави со нешто што не е негово. Велам отворено и јасно да се разговара, се разбира. Зависи од возраста на детето, колку детето е спремно тоа да го прифати, зависи од фазата во која зависноста има или има достигнато степен, како живеат, на кој начин живеат, со кого живеат, кој може да му даде поддршка на тоа дете, зависи од средината и така натаму. Кога се држи во тајност, погодово мислам на оние моменти каде родителите се постојано во некој страв дека детето на училиште или на улица или пред зграда ќе слушне погрдни зборови за својот родител, што може навистина многу да го погоди и да му ја наруши самодовербата. Овие течења, како и секое друго дете, нели се кревки и кога Абсолютно. Се формираат како личности, Абсолютно. Малку нешто може да ги насочи на негативна или неубава слика за себе. Во таа насока би требало да ги охрабриме децата да знаат како да се одбранат, да знаат што треба да кажат, да ги прифатат мама и тато такви какви што се и да им помогнат можеби во нивната битка. Во целиот тој процес. Во нивната битка. Велам подобра така, отколку да се крие и да целото семејство живее во страв дека можеби со многу погрдни жаргонски зборови кои се користат секој ден на улица, јас ги слушам, ќе бидат наречени неговите родители. Верувам дека тука и училиштата можат да многу да помогнат таму каде што постојат педагози и психолози, дали некоја сте биле во комуникација со некој од тие педагози, па да им кажете дека треба да се работи со одредено дете, или тие не соработуваат со невладени организации едноставно. Примаат ли сугестии, сте се обиделе ли така на терен контакт да направите? Ние како Сдруженије на граѓани, како стручни профили кои работиме со оваа целна група, сме секогаш отворени за соработка со сите државни институции кои нели по било кој основ дечињата треба или ќе се сретнат со нив или ќе ги посетуваат. До сега немало случај да не повикаат на разговор. Меѓутоа сите оние дилеми или потешкоти кои родителите па ги имаат во однос на дечињата, ние ги разговараме отворено во нашиот центар и директно контакт со некој од, да речам, државните институции не сме имале. Но пак ќе кажам, отворени сме за било каква соработка. Значи, морам да нагласам дека вие го работите она што
навистина не може да се сретне во, да кажам, во јавните институции, во јавното здравство, потполно анонимно, дискрецијата е загарантирана, што, например, не може да се сретне во јавното здравство со психолог да се разговара, третманот, сите гледаат кој доаѓа, кој влегува, чиот дете и така натаму. И им правите услуга фактички не само на семејствата кои што доаѓаат, туку и на државата. Така да... Зачнавте една многу болна тема, многу болна во однос на финансирање на ваквите програми. Државата не го опфаќа ова што ние го опфаќаме. Намалување на штетите од употребата на дроги. Ние тоа го работиме, но со оглед на тоа што го работиме со донации, не се знае тоа колку ќе биде долготрајно, колку ќе трае. Може да трае, да обстане и самата програма и услугите кои ги нудиме. Така што останува да видиме, а јас би била најсреќна доколку државата има чувство, има сенс да ги покрие сите овие програми и да продолжат и после финансирањето од донатори да продолжат да функционираат во ваков состав. Нема време. Сега за сега во институциите државни немаат време да се посветат на ваков начин како што ние тоа го правиме. Со оглед на тоа што, ете, мој термин и, не знам, работа по учинок и што пациентите се гледаат како бројки, значи се помалку време останува за разговор. Мислам и расположение кај лекарите, кај психијатрите, кај психолозите кои што се во здравството вработени, така да останувате како една големо прибежиште. Ја секогаш го велам. Да. Баш така. Хоп секогаш работи на терен, без разлика дали се работи на оваа област или на во некои други делови со сексуалните работници и така натаму. Во центарот рековте има креативни работилници. Што прават? Што изработуваат нешто од децата таму? Така. Сакам да го поврзам овој дел со аукцијата. Чинам дека тие имаат и своји изработки таму. Така. Креативната работилница првично беше намената за корисниците на дрога, кои што изработуваат прекрасен накид, каде што подоцна на одредени манифестации се продава тој накид, односно и на тој начин некако да одржиме самата работилница. Меѓутоа, исто така и децата се вклучени во овој процес. Тие многу сакаат да изработуваат накид, баш во тој домен некако се реализира и нивната креативност, се насочува нивното внимание и некако овие креативни работилници имаат и повеќе би рекла и едукативен, воспитно едукативен аспект кај децата. Како што напоменавме, на аукцијата ќе бидат приложени дела кои што се изработени од страна на децата. Заедно со благодарение на Симона Манчевска, децата изработија мозаици од кршени плочки кои што ќе бидат приложени на самата аукција. Две дечиња кои што се со неверојатен талент за сликање направија исто така уметнички дела, да кажам, слики, кои што ќе бидат ставени на самата аукција. И исто така, некако овие креативни работилници заедно со Деспина ги некако ги насочивме на моментот на поврзување на родителот со детето. Самиот родител да ја свати улогата на детето и да го прифати детето како посебна индивидуа, да ги прифати неговите барања и потреби. За да може поубаво и полесно да функционираат. Тоа е во оној дел, јас сепак да се надобрзам на ова што Еле го зборуваше, во делот на ресоцијализација, многу ни е важно да се одржуваат тие креативни работовници во рамки на Центарот за рехабилитација и ресоцијализација на ХОПС, затоа што тука имаат прилика луѓето да се дружат меѓу себе, да ги развиваат тие манипулативни техники, ситната мускулатура, да се релаксираат, да бидат заедно, да разговараме за отворени различни теми. И покрај другите услуги кои центарот ги нуди, како например еве психолог и педагоги спомнавме, имаме психијатар кој доаѓа редовно, креативните работилници се можна важни за лицата и се посетени и навистина сакаат и им значат да продолжат. А ете од нив произлезе и сето ова за дополнување за аукцијата. Верувам дека тука е, не можеме да го скокнеме ни социјалниот момент, предпоставувам дека добар дел од нив имаат
тој проблем со вработување или се невработени и така натаму, така да и оваа работа верувам дека може да им се најде. Ги исполнува оваа работа затоа што имаат некаков ангажман во текот на денот. Како да речам и сите луѓе кај нас тешко се доаѓа до работа, тешко може да се вработат, покутово тешко за постојано вработување. Меѓутоа, нашата целна група и такако тешко се справува со овој проблем на вработување, затоа што, пак ја кажам, постои таа стигматизација и дискриминација од страна на обштеството. Па ете, како еден вид релаксација, овие креативни работилници се добро дојдени кај нив. Ако еднош се впери со прст, подознае, многу потешко да се докаже, значи 10 пати повеќе труд треба за да се докаже. Добро, како, кога, сега да кажеме, кога се случува аукцијата, кои се ќе учествува, таму ќе има и други уметнички дела, донации, кои се е поканет, повелете кој од вас сака. Вака, аукцијата ќе се одржи на 11 април, од 19 часот во јавна соба ќе биде. Голем дел од уметниците дадоа свои дела кои што ќе бидат приложени на самата аукција. Во однос на сценариото за аукцијата, тоа е поделено на три дела, да кажам. Имаме главна или јавна аукција, каде што ќе има надавање на тие уметнички слики кои што ги поддржа, ни дадоа поддршка сами голем број на уметници од Македонија. Вториот дел ќе биде со тивка аукција, каде што тука повеќе ќе бидат насочени кон продажба на изработката од самите течења и ќе имаме директна продажба на луѓе кои што сакаат да помогнат и кои што донираат свои работи за да може да го подпомогнат цел овој процес. Исто така би сакала да упатам голема благодарност до Цако, кој што ќе пушта музика, кој што малку ќе на вечер. Да. Така. Цако малку ќе нас забавува. Исто така до Гоце од Сав, кој што исто се приклучи кон ова и наша иницијатива да помогне во делот на, да кажам, на забавата. Сите луѓе се добро дојдени. Водител е Сашко Коцев. Така, водител, да, ќе заборав да го напомнам. Јавна соба, да. Да, водител ќе биде Сашко Коцев, тој ќе води целата аукција. Ќе бидат поканети голем број на институции, почнувајќи од амбасади, министерства, други јавни институции. Така што ние ги покануваме сите добри луѓе кои што сакаат да дојдат на оваа аукција и да придонесат таа детска насмевка да трае. Затоа што пак ја напомнам дека децата се најсрекни кога ќе дојдат во центарот, кога ќе ја почувствуваат нашата љубов и прифатеност од наша страна и кога ќе му возможиме, ако ништо друго, еве да излезат од тој круг, од тој центар и ќе му возможиме нешто поинаку што можеби нивните родители не можат да им го приуштат. И се надам дека ќе продолжиме понатаму да обстоиме дека ова ќе биде само една првична скала, која што понатаму ќе ни возможи да реализираме уште многу вакви активности. И тоа се со цел само за да ги направиме детските лица срекни и насмеани. Ја се надевам дека ќе биде успешна таа вечер и уште еднаш сакам да ја повторите крајната цел, затоа што мислам дека таа треба да ги води сите што ќе дојдат вечерта и сите што сакаат, имаат намера или да присуствуваат. Крајната цел за аукцијата. Да им дадаме поддршка на децата да доживуваат нови работи и да имаат нови искуства кои ќе ги направат среќни. Може би нивните родители не можат тоа да го овозможат, но тука сме ние, како што каже Елеонора и сите добри луѓе, да им помогнеме како и секое друго дете, може би за прв пат овие дечиња да отидат на кино, да отидат на театар, во Золошка градина, да прошитаат по други градови во Македонија, да се возат со воз и така натаму. Или евентуално да отидат на одмор. Тоа зависи од големината на добрината на добрите. Финансиските средства. Да, така, колку ќе се собера. Јас ви благодарам што бевте гости во процес. Благодарам менче и на поканата и што имате отворени сетила за вакви настани, за вакви случувања. Нас не значи да што бевме гости и што го промовиравме и центарот и нашата аукција. Секој сте добре дојдени. Благодарам.